почитувани гледачи и добрани додавте во нашиот денешен разговор. Овие околу 30 на минути, па може би и повеќе, ќе зборуваме за навистина една многу интересна, актуелна и важна тема за нашето секојдневно живење. Се наоѓаме во хотелот Инакс Горица, овде во нашиот град Охрид, каде што 14. овој месец започна Академијата за млади лидери, на која што гостуваат еминентни професори од неколку земји во светот. Нашиот денешен разговор е токму насочен кон работењето и тоа е целта и активностите на оваа академија. Па имаме гостин професор кој што се грижи за тоа да ги насочи студентите и академците како да станат добри и успешни лидери. Малку повеќе ќе поразговараме со нашиот денешен гостин, се надам дека ќе уживате во нашиот разговор. А тоа е докажаниот и еминентен професор Ѓорги Петковски, кој што на наше задоволство и по потекло од Струга. За почеток добри ни дојдовте во Охрид и на Академијата за млади лидери. Так. Добро, да бидам попрецизен од Глобочица, да е така покрај Струга. Прашањето беше зашто сум на Академијава? Вака, значи, прво би сакала да започнеме така. Од тоа како се чувствувате во Охрид. А, во Охрид! Секој се чувствувам супер, пошто ја... На свој сте тука некаде, па секое лето ја го плаќам данок од одвајање на Охрид 2-3 недели, тоа е на фантастично место, не само за одмор, него и за креативно размислување. Некако сте на висина, плавината околу, одлично за двете работи. Так, еве со ова прашање не ви посакавме уште еднаш добре дојде на нашиот терен. А вака сега ќе се насочиме кон буката, тоест Академијата за лидери на која што вие сте професор. Так. Ја го читав вашето CV, вашата биографија, навистина сте докажан професор, толку успеш имате, толку успешна кариера. Ајде да ве представиме на нашите гледачи. Кој е докторот Петковски, од каде започна вашата кариера и кои се првите успеси на кои што се сеќавате, да кажеме? Па добро, почетокот е во Глобочица, наравно. Веројатно нешто има со гените на овој простор. После година дена Скопје до завршување на гимназија, а од тамо на електротехничкиот факултет во Белград до докторирањето. Значи докторската теза беше врзана за овие комплексни системи. И во тоа време ја преведов тезата на англиски во различити овој како меѓународни часописи беше објавена. Онда добив повик позив од се вика Massachusetts Institute of Technology, кој се сметра за најдобра технички универзитет на светот практично во Massachusetts во Бостон. Овај од тамо се вратив назад до Белград и Нови Сад, работев на проекти финансирани од страна на Националната фондација на Америка и исто на Министерството за енергетика. Ја креирав првата меѓународна постдипломска школа во Нови Сад. За тоа време беше крајно невообичаено да се лансира нешто потполно ново и нешто што беше првенствено усмерено кон студенти. Значи, можете да замислите ниво на образование и квалитет да луѓе од странство доаѓа на студии постдипломски кај нас. Од тука ме повика на Харвард, да бидам исто визитинг професор. Додека бев таму, исто зедов магистратура од како се като Public Administration, а во меѓувреме докторат по економија, така да на некој начин го заторив кругот да добијам појасно разбирање како работат, да кажам, инженерскиве системи. Па во ова смисла, знаете, дека ако навистина сакате да навлезете во нека област подлабоко, многу е битно да разбирате повеќе области, да знаете точно каде одите. И обично иновациите и решенијата не се во една уско дефинирана област, него тоа е обично на границите помеѓу различити области. Што веројатно ми помогна да, додека бев на Харвард, да Светска банка ме повика да се вработам тамо. Тоа беше периодот кога Светската банка се ангажираше на земјите во транзиција, тоа е Источна Европа и формалниот бившиот Советски сојуз. 20 години во Светска банка, интензивно платување по цел свет, пошто цело време воде в глобал програм. Па тоа така отприлика, наравно во меѓувреме самиот факт дека сум бев во Светска банка, значи дека морате да работите на проекти кои мора да дадат конкретни резултати. Првенствената одговорност ми беше да работам со приватниот сектор, големи мултинационални компании, така да разберете од внатре како тие системи во суштина функционираат.
јер има доста неразбирање и наивно размислување како приватниот сектор може да принесе. И после пензионирањето Светска банка, пошто на 62 години морате да се пензионирате, завршив на, можно да кажам, една од најдобрите бизнес школи на светот. Wharton School of Business. Значи се потврдува она што јас го кажав во самата најава дека навистина имате богата и успешна кариера. Со самото тоа што ни го раскажавте, дали лидерството секогаш кај вас беше како една основна нишка на сите ваши успеси во вашата кариера? Вие, тоа е фантастично добро прашање во оваа смисла. Јас доскоро никој пат не размислуваш во некакви структурирани работи. Сакам да бидам лидер, сакам да бидам ентрепренуер. Чисто го следите, некако кажам, инстинктот, желбата да бидете поинаков, желбата да бидете иновативен и желбата да бидете независен. Али независен со некое знање кое константно се зголемува и знање кое е секако релевантно, битно за разни слои во друштвото, така да секопа има потреба за тој тип на знање. Е сега, наравно, во процесот и од која почнав поинтензивно да предавам и во овие формално накрстени работи како ентрепренурши или предузетништво, како се на македонски тоа, или лидершип, разбрав дека не е лошо да тие работи се малку структуираат, кога се поделуваат со студентите. Меѓутоа, после една опасност, на една илузија, дека ќе земам една или две или три книги, ќе прочитам за лидерство и ќе постанам лидер. Вие не постанувате лидер со читање, постанувате лидер првенствено, и тоа го инсистира цело време во школата. Лидерството доаѓа првенствено од тоа да вие имате знаење кои се вредни. Разбирате, вие не можете да бидете лидер во некој абстрактен контекст. Да. Вие лид не само со пример во смисла на однесување, него со во смисла основно на знаење, дека она што вие го нудите, му треба некога и тие се спремни да бидат со вас и да станете, да, да кажам, лидер. Да, така, така. Како расте на приказната со Академијава, да дојдете тука и да бидете дел од целата таа приказна со младите лидери, идни лидери, да кажемо? Пе, тоа исто интересно прашање. Јас во последниве 30 години немам многу направено новије простори од професионална страна. И покрај тоа што сега се посетив кога отидов не во вилата овде ка вчера, дека пред многу години, значи тоа беше во една или две години, ја мислам, после независноста на Македонија, јас организирав програма со Светската банка за правење на визија на Македонија за наредниве 20 години. Тоа веројатно беше првиот посодржителен ангажман што го имав, али тоа дојде од Светска банка, јас во Светска банка. Ова помалку беше случајно, се среднав со организаторите минатата година, ми се чини, во Белград, и онда разговарам че за ова, бев импресиониран од самата идеја, меѓутоа не знае што е во суштина тоа. Така да кога официјално ме прифатија, повика, наравно немаш никаква дилема дека ќе бидам тука. Така, спомнавте дека сте напишале, тоа сте дали никаква визија на за Македонија. Так. Која е вашата визија за Македонија? А, окей, ова се не е само одлично, него се вика tough question. А тешко при. Пазите, во тоа време, значи тоа беше во времето кога Киро Глигоров беше председател, значи давна. Беше потпуно други услови и во светот и во Европа. И тогаш интензивно работев на тоа, пошто од проста причина не можам да го организирам тоа за ден или два. Јас бев одговорен за тоа, така да знаев многу повеќе во тоа време за Македонија од тоа време некој што знам сега, пошто ја активно не ја пратам политиката. Меѓутоа, постојат некои, да кажам, заеднички работи на овие простори, на мали земји, на потребата да навистина сите ресурси се искористат на најпродуктивен начин, и кога велам ресурси, мислам многу за човечките ресурси, затоа што овие природниве ресурси, езерото и ово, она, тоа ни е дадено од некого, whatever тоа значи, а овие се ресурси на кои не можеме многу да влијаеме, сем да ги упропастиме или добро искористиме. А овие други, човечки искуства, е нешто што е во наша контрола, и ако навистина фокусот е повеќе на тоа да се биде попрагматичен, мислам во она смисла да кога индивидуалниот или личниот интерес се нагласува, да се има во предвид дека, и тоа го предам на Wharton by the way,
Најчесто ние апсолутно немаме идеја кој е нашиот интерес. Ние само имаме некаква илузија дека го разбираме интересот. И онда година или месец или два покасно, одам да се викат, вау, тоа не беше оно што сакав. Ова го зборам во оваа смисла, да многу луѓе на овие простори одат на една таква сурова максимизација на краткорочен интерес, и во тој процес и себе се уништуваат, а и го уништуваат и околината околу себе и земјата. Не знам дали сум јасен. Да, ве разбирам. Тоа ми е поентата. Тие мислат ќе украдам преку ноќ и завршив. Не, од тука ви почнува трагедијата во тој момент. Јер вие можете да земете се за себе, али ако окружувањето за вас го плаќа тоа со висока цена, само е прашање на време кога вас ќе нема. Така. Мислам во смисла на тоа богатство што се го собрали. Зашто тоа стана синдром помеѓу целата наша популација? Па видите, ова не е само критика на овие простори. Ако погледате на многу по-генерално ниво за каде е капитализмот или тржната економија, привредната економија, на македонски отевар, е дека некои луѓе изгубија потполно компас. И вие ако одите сега во најразвијаниве земји во светов и кој ќе гледате дека она што вика тие средната класа се смалува и платите ода долу, тоа е трагедија за општеството и тоа мора нешто се направи. Така да тоа е, да кажам, болест глобална сега, со тоа што се симптомите и начинот на која тоа се рефлектира е поинаков од една земја ту друга, али глобално тоа е апсолутно голем проблем. Да. Значи, сепак се почнува од оние помалите, кои што се иднина, да кажеме, на секоја земја. Така. А тоа се учениците и студентите. Еве ќе се навратиме на академијата. Добро. Ќе започнеме со кои теми ги опфаќате во академијата, што ги советувате студентите и на некој начин, дали ве прашуваат според вас што е лидерство, како им го опишувате вие тоа? Се зборуваме за овие студенти или студентите во Америка? Така, општо да кажеме, да направиме една компарација. Добро. Препоставаме на големи разлики, така? Па видите, разлики се големи затоа што тие растат, живеат во потполно други услови. Кај мене во Америка, ја мислам, нив ги кошта отприлика 70.000 долари. Значи, школарината, сместувањето и остало, значи, 70.000 долари кој ќе платите за една година, за, како се вика, MBA, тоа е, значи, околу 140.000 долари. Вие имате потполно поинаков однос према професорите, а и професорите имат потполно поинаков однос према вас. Затоа што се тамо, професорите се тамо за студентите, а во некои други земји е the other way around. Од друга збор, професорите се понашаат као, а студенти ми се само, да кажам, нешто што ми го троши времето без везе. Значи имате таа разлика и онда тие студенти тамо кога доаѓаат, кога упишуваат факултет, тие потполно разбира дека тие прават една огромна инвестиција. Прво е инвестиција во пари и инвестиција во време. Према тоа тие се крајно внимателни кои студии ги бираат. Значи, тамо не се оди првенствено се земи диплома, него тамо се оди првенствено да дипломата ви овозможи од кариера која вие сметате да е најбитна за вас. Значи, тој концепт, што правам после завршувањето е потпуно пинако. И тука има една позитивна агресивност, ако може да ја наречам тие студенти. Тие апсолутно максимално направат напори да земат што е можно повеќе од професорите, а исто време да направат контакт и во школата и надвор од школата. Овај во други земји, пошто не можам да зборувам како што ги реков со некој авторитет за Македонија, ситуацијата е потпуно поинаква. Како што реков, прво и во самото креирање на школите, јер ја слушам во некој земји во регионов отварање на универзитетот е малте не да отворите бурекджилница некаде. Мислам, тоа не може така да функционира. Разбирате, образованието не може да биде првенствено градено на основи на правење пари. Дори во Америка, ако гледате последните 2-3 години, голем дел на приватни универзитети се наоѓаат под страшна, како се вика тоа, investigation, значи пратење на државата, дали истрага, дали тие првенствено се фокусирани на земање пари од студентите, а после им е гајле дали ќе се запослат, пошто во Америка ви имате статистики, ако се запослите на тој факултет, колку дипломираат, колку дни се запослуваат, колку долго чекат на работа и кое се просечите плати. Така да вие сте информирани како студент, па да, вие потполно знаете. Ако одам овдека, веројатноста, наравно, никој ништо не ви гарантира, али веројатноста кај ќе најдам работа, во првите 6 месеци е таа и таја,
веројатно се дека мојата просечна плата ќе биде, што знам, 100.000 долари, е тоа и таја, и онда ќе се направите математиката. Се исплатили да вложам 140.000 долари за две години или не? Значи, разумете, тоа е потпуно поинаков концепт, него дека викате, ха, кај, што ќе студирам сега? Во селово имам школа или сега вчера отворија еден друг универзитет, значи, можда е полесно. Значи, тоа е фундаменталната разлика. Така, ова академија е токму за студенти, која што е под покровителство на председателот Ѓорги Иванов. Студентите да се определат кој која област имаат афинитети и со помош на еминентни професори да се насочат многу подобро кон таа област и да се здобијат со врвно лидерство. Дали сум во право? Во право сте. Со тоа што само би ја малку проширил таа дефиниција, повторно базирано на моето искуство, значи, кога јас отидов на електротехника, наравно ја имав исто избор, додам на квантна механика, што и за малку не завршив во својата првата дипломска работа. Уште тоа само ми не достига. И тоа беше со Поп Јорданов, академикот од Македонија, пошто тој беше професор на електротехника во Белград во тоа време, него во последен момент ние буквално се договоривме дури за наслов на тезата. Али одеднаш сфати дека тоа на некој начин многу уско дефиниран проблем, дека нема да ми даде доволно простор и ширина, а кутре заутре сакам да одам во некој друг правец, така да тогаш преминам на автоматиката и во тоа време факултетот беше апсолутно лидер во светот во таа проблематика. Ова што сакам да кажам е многу млади луѓе, тоа нема врска со Македонија или други земји. Ти на некој начин сака да го прецизно дефинираат својот живот кога се 18 години или 20-22. Тоа е потпуна бесмислица. Или можда еден мал процент од нив ќе завршат во истата кариера со која почнале. Значи, мудроста е да се константно гради знаење со тоа што секој нов корак со тоа ново знаење, во суштина ви отвара уште 10 нови врати на кои можете да изберете. Ме разбирате? Така да тоа не е уско дефинирана кариера, тоа е едно патување кое ви дава можности да слезете на ова станица и да примените на некоја друга правце и тоа. Така да лидерството во суштина и ова школа, ја мислам, е посебно значена и му возможува на младите да ја добијат она потребна ширина да ги видат кои се нивните опции и можности во животот. И да бидат спремни тие можности кои ќе се укажат да скокнат и те земат предност од тоа. Така, што представува титулата лидер? Како треба да изгледа еден лидер? Мислам на психолошка состојба, како да се однесува, како да настапува, кон што да се насочи. Што ги советувате вие студентите? Видете, прво јас сум оној како се ви во тие конверзации со нив, наравно тоа не е од позиција на катедра, од позиција на авторитет, него тоа е од позиција на животно искуство. Така да веројатно 90% од она што го делам со нив е моето животно искуство или искуството на луѓе со кои сум работел многу блиско. Со други зборови, тоа не е нешто што сум го прочитал во книга, па сега ќе ми ја повторам приказката. Значи, тоа е дел на моето живење и дел на моето искуство во она смисла да ја им кажам како тоа се завршило во одреден период на мојот живот. Пре на тоа, ако годам да разговарам со лидерство со нив, традиционално луѓе ќе им дадат една, две, три дефиниции на лидерство, што во принцип не е лошо. Проблемот е што, ја мислам, и спомена во школава дека моментално има, дали река, 450 дефиниции на лидершип. Сега замислите и треба да помените, не дали дена да читате дефиниции, вредно ли е тоа воопшто? Наравно, не можете да прочитате 450 дефиниции. Или да тоа се повеќе свати како различити интерпретации на нешто што е бесконечно комплексно и кое може само да има некако meaningful, значи некакво релевантност, ако тоа го сведете на вас. Према тоа, тие 450 работи, да кажете, од овие работи 2-3, на вистина ќе ми користат. Ја им го давам примерот нив со Бил Гейтс и Джобс, Стив Джобс, овој што беше од Apple. Двајца луѓе, отприлика иста генерација, иста индустрија, апсолутно различит лидерски стил. Према тоа, вие не можете да дојдете и ми кажете, о, Стив Джобс, тој лидершип е вас. Не, не постои тако. У ствари, Стив Джобс е лидершип од Стив Джобс. Microsoft, Гейтс, тој е тој лидершип. Разбирате, нема тука
Дефиницијата на лидершип е повеќе, како што реков, да ве информира во размислувањето. Вие треба да го најдете оној лидершип кој ви одговара вас и да го развиете. Mm-hmm. Во тој контекст, ја стално им повторував дека работата е не е дека ќе одам на лидершип школа и ја ќе постанам лидер, или некој ќе ме прогласи лидер. И ствари ја и го водал, верувам по прв пат, морам да го гугл и проверам тоа, leadership with substance, значи leadership со суштина, со знаење. Значи ја треба да бидам лидер во областа на знаењето, во било која област на знаењето. И кроз тоа, како што реков, да накреирам услови да луѓето го видат предности на тие знање, да сакат со мене да работат, да не кажам да ги водам со себе. Е, тоа е мојата конверзација, да првенствено се фокусират на релевантно знање, и тоа не е само релевантно знање за овие простори или релевантно знање од овој момент, него знаење кој има поголема универзална вредност и кој времето нема да го, да кажам, уништи кроз 2-3-4 години, јер оно што за Македонија е релевантно е исто луѓето со глобални знаења кои се во состојба да тие знаења адекватно ги прилагодат на потребите на својата земја. Дали студентите лесно ги абсорбираат сите овие ваши искуства кои што ги споделувате со нив? Ја мислам изненадувачки да. Али изненадувачки во оваа смисла, стварно, тие се изузетно паметни луѓе. Ја не знам детали на начин на кој тие беа селектирани, ама нема сомнение дека тоа морало да биде многу ригорозна селекција. А тоа се гледа по нив, значи и тоа се дефинитивно луѓе со одличен потенцијал. Мислам начин на кој е програмата структурирана, каде што тие доаѓаат исто луѓе, да кажам, повеќе од некој по чист академски аспект, па наместо им даат 450 дефиниции, ќе им даат 15, разбирате? А тоа мене ми отвара простор, пошто моето искуство е сепак поинако да од една страна сум на едно од најелитни академски организации на свет, така да можам да тврдам дека разбирам академија. Исто доаѓам со едно невероватно практично искуство, така да онда студентите имаат голема корис и тоа им возможува да некои концепти, теориски концепти кои им ги презентираат другите предаватели, може да по-јасно да ги поврзат со она што тие го работат и моето искуство. И тука, наравно, може да поразговарам покасно за овие проекти на кои тие константно работат, јер тие проекти им дават некако, оно што би рекле, reality check. Разбирате, ако научам нешто, дали е тоа релевантно за мене? Како ќе знам ја тоа? Али ако во овој момент, додека го учам тоа, ја работам на некој конкретен проект и тоа ми помага со проектот, тоа значи, значи ова е релевантно. Значи, ти имате еден структуриран, како би рекле, филтер, кој од оние информации што ги добиваат, можат лесно да ги излечат дел на тие информации кои се потребни да го решат тој конкретен проблем на кој работат и кој ќе го развија тоа искуство, тој скил, онда е лесно утре кој ќе има некој друг проблем од овие информации што ги добија, ги излечат на другиот поддел на идеите, да може да ги решат на поефикасен начин. Така, значи да заокружиме, кој момент е пресуден за еден студент да се чувствува како лидер и дека е спреман за многу дострели, да кажам. Па оној момент кога ова е, вие ми поставувате многу тешки прашања. Па не, да кажеме длабоки прашања или комплексни прашања, затоа што ја и на моите студенти на Вортоне комплетно ги збунувам. Ја им викам најтешкиот дел да го формулирате прашањето. Јер ако формулирате погрешно прашање, што ви вреда добри одговори на тоа? Разбирате? Али обично тие добри прашања немаат поединечен одговор, разбирате? Него имаат можни одговори. Је ниф стално ги збунува тоа, како можно одговори, ја додам факултет да ми кажа што да права, а не да имам можни одговори. Ја им викам, ја не сум овде да ви кажам што да правите, него да ви кажам како да правите. Значи, одговорноста за примената на тоа е ваша, не е моја, ер ја не можам да се поставам во ваша позиција. Така да, ако се одиме на вашето прашање, ако добро се сеќавам, ја мислам тоа е онај што би американците велеле wow moment, значи го дедам, го видов светлото, се просветли. Е, кога ќе сватат, малку е, за што што рекав, длабочината на вашето прашање бара е малце поширок одговор. Пред да дојде студентите овдека, тоа не ви го реков, им дадов де домеши задачи. Што за нив веројатно беше првото изненадување дека ова не е business as usual, не е обичаена приказка. Ја им реков на две странички да ми напишат еден текст,
30 години од денеска, кој ќе се го погледа животот, кои си ти работи што ти ќе бидат горди. Значи, одно да им дадеме на временска димензија, дека животов не се завршува со денеска, него кога правам ова денеска, да мислам на тоа како ќе корите од денеска влијат на патот што ќе го одам во наредниве 40-50 ватевер години. Значи, вашата визија ја позначувате на... Не, ја ги практично им велам, размислите од прилика каде ќе бидете, и не само каде ќе бидете, него што ќе оставите зад вас. Така, не во материјална смисла. И тоа онда може да им помогне кога ќе размислуваат за сегашните одлуки што ги донесуваат, да ипак ги гледаат во поширок контекст. Тоа беше една работа. Друга, од ова меѓународнава програма што јас ја имам со Wharton и со Светската банка, ја им ги дадов трите најуспешни проекти што се направени од луѓе од нивна генерација, од светов. Ние имав 1500 млади луѓе глобално работејки на проекти. И баш пред неколку недели во Вашингтон ги избравме трите најдобри. Значи, тие три најдобри, ја им ги пратив пред да дојдат тука. И бара секој од нив да избере еден од тие и да напиши мемо, она, две странички документ, писмо до авторите на тој проект. И да им го кажат своето мислење. Како може да се подобри, како може да се реплицира во други услови. Со други зборови, јас им дадов можност, не само дадов, малку и ги натерав, да прочитаат нешто и тоа да им даде некако можност за споредба. Каде е нивното знаење овдека, со знаење на луѓе од иста генерација, али глобално, и кои очевидно се докажале дека имаат нешто вредно. Значи, овај беше веќе еден сигнал на реалност, јер некој пат и младите луѓе може да имаат илузии дека се многу успешни, затоа што се успешни во една релативно мала средина, а да тој успех усвари еден, како да кажам... Минимален може да биде како на светло, што бекле, firework, баш така. Да. Со други збори, значи, оно што рекате вие, кога тие ќе, или дали се чувствуваат како лидери, ја мислам тие ќе почнат да се чувствуваат како лидери оној момент кога сваќаат дека достигнале едно ниво на знање, на релевантно знање, кој на некој начин е во некаква однос со знањето на нивните слични другари или, како се вика веќе тоа, колеги, или во глобален контекст. Значи, тоа е едно. Друго, ја би рекол дека знање као знање не мора да значи ништо, ако тоа знање не решава конкретни проблеми со кои се чуваме ние во животот и друштвото и организациите, значи тоа знање е релевантно и за други, допринесува, тоа е тоа, и онда, наравно, можноста да тоа го поделат со другите, и другите се чувствуваат, како се вика, добро да им се придружат, тоа е лидерството. Дури ја им реков, пошто тие своји предлози што ги пишуваат сега, да ги ќе ги стават на веб страничката и да тоа се отвори за млади луѓе не само во Македонија, него во светот. Да, нека ги гледа што тие предложиле, нека им се понуда да работат во тимови. А тоа е веќе лидерство, не? Ако луѓе речат, ау, ова твоја идеја е добра, можам ли да бидам дел на тој тимот? Значи, да оваа иницијатива Школава не биде за привилегирани млади луѓе кои дошле на Школава, него ако се тие навистина лидери, тие ќе врата таа привилегија со тоа што веќе потрошиле две недели од интензивно размислување за тие конкретни проекти, и ако некои други им се придружат, тоа е веќе еден елемент. Успешен фидбек на некој начин. Едно е фидбек, али друго е и издружување на снаги. Разбирате, ми не бараме овие други да им пратат нив сега на овие што учествуваат во школата само идеи, него да кажат сакаме да бидеме дел на тој тимот. Да. И тоа е тоа лидерството, не? Да, значи, некој да, тип. Значи, ќе ги натираат и другите. Апсолутно, апсолутно. И она што ја и го велам, ја мислам дека влијање на една школа не може да се мери по тоа дали биле 40 или 50, тоа е релевантно. Да. Али ако тие 30-40, ја го разрав добро, може да преку 300 други кои веќе учествувале на предходните школи, пошто ова е седмата школа, јас разрав. Да. Значи, тука веќе има некде околу 350 луѓе млади од Македонија. Да, тоа е супер, одлично. Тоа е огромна маса, значи тоа е веќе потенцијал за некаква промена. Да. Али не да фарбаат згради. Тоа не е лидерство да фарбаат згради. Да, затоа што имате повеќе искуство со американските студенти, веќе зборавме за нив, така. Направивме и компарација со нашите.
Овие неколку дена, затоа што сте во друштво на нашите студенти, од оно што го зборувавме, дали има потенцијал? Има потенцијал Македонија да добие лидери кои што ќе афирмираат и во светски рамки? Е, само... Ева, пред тоа да одговорам, јас би реков дека ја последниве, не последниве, 20 години во Светска банка бев на глобални проекти. Ја имам веројатно не деколу 3 милиони милји пролетано. Пошто ги знам тие повие мајли што ги дават авионските компании. Што значи дека моето искуство не е лимитирано на Америка и овие простори. Да, него глобално, јас сум, да. Да, јас сум... Нама сипак за тоа што живеете таму. Не, ова сакам да ви кажам да ова одговоров мој ќе не се базира само на моето искуство во Америка или учеството од школата, јер само во последниве два месеци бев на три континенти, четири ствари. Бев во Индија, бев во Африка, бе во Европа и Америка, пошто сум тамо. Да. Сакам да кажам, одговоров е базиран на по глобално искуство, што значи да, што сакам да кажам, е помалку или повеќе, секоја држава или секој простор има млади, талентирани луѓе. Значи, не е тоа првенствено генетика. Некои нации се паметни, други се будали. Ме разбирате ли, не паметни, или whatever. Да, да. Така да, потенцијалот е тука, како што е и во сите земји во светот. Разликата е дали се креираат услови да тие млади луѓе во максимум го развијат тој талент, тој капацитет и на основа на тоа постанат активен дел на подобрувањето, на развојот, на средината во која живеат. Ако се од Охрид во Охрид, пошироко во Македонија, пошироко во Балканот и така натака. Значи, навистина, не е во прашање дали ги има или ги нема потенцијалот. Ја мислам, секој пат го има. Главниот предизвик да се потигне, да се организира и да се престани да се зборува за идните лидери. Тие се лидери од денеска. Јер ниното почетно лидерство треба да се сведе на тоа да тие се активно вклучени во креирањето на условите да младите луѓе дадат повеќе. Ме разбирате? Да. Не можеме да кажеме, а ја сега сум млад, ајде ове постариве, нек ми створат услови. Не. Да. Ти треба да бидеш дел на стварање на тие услови затоа што ти си позаинтересиран, ти имаш појаки мотиви да го направиш и да ги малку притисак на постариве, да свата дека мора да го креираат тој простор. Не само затоа што се секира за младите, него што се секира за нив. За мене просто не е разбирливо да луѓе од моја генерација не разбира дека на крајот на денот нивните примања, нивната сигурност ќе зависи од младите луѓе од денеска, кој ги плаќа пензиите, ме разбирате? Да. Значи, и оној најегоистични инстинкт што ги имаме во нас, ако малце само го користиме и мозокот, не само интисот, ќе сватиме дека работејки со нив, не дека нив им помагаме, него си помагаме себе си. Она што вика social cohesion, значи она социјална стабилност на една земја, не може се не може се базира на 10, 15, 100 луѓе кои преку ноќ направиле пари. Комплетна како се вика, дизастер, значи трагедија. Тоа ви е као рак во суштината. Разбирате? Ако тие не сватат дека тоа од whatever причини се случило како се случило, дека е сега време да тие услови кога она што е највредно во една нација, највредното, а тоа се младите, да може да навистина во максимално ги искористат своите способности. Ја не можам да замислам дека на свет може да постои толку богата земја, да може да занемари половина, веројатно, од своето население, разбирате? Тоа се младите. Ја пред неколку, ако може има 10 години, бев во Саудиска Арабија. И таму го донесо братот на Буш и како се викаше, тоа е овој што го креира буквално Сингапур, мислам топ луѓе. И онда тој им стана и им рече, како ви можете още да размислувате за развој, ако пол од вашето становништо е исключено? Тој реферираше до жените во Саудиска Арабија. Значи, нема шанса. А ова само може да пребаците таа паралела. Како може да размислува како ги занемарите младите? Тој е крај на една нација, тој е крај на се. Па, видите, тоа е она јајцата и кокошката, знаете, што беше порано. Младината е пасивна затоа што се чувствува можда обесхрабрена, не гледа перспективи. Демотивирани. Демотивирани. Али од друга страна, видите, тие треба да бидат малку поагресивни. Ќе ги активираат. Апсолутно. Значи, условите се тука. Некој им дал можности.
Моја одговорност, да така кажам, во овие денови беше да ги потикнам, да им дадам некоја перспектива. А наравно многу позначена е сите овие што ја организираат програмата, пошто се тие се директно во контакт со нив, така да јас сум, да кажам, потенцијалот е тука. Да. Нема сомнение, апсолутно. Конечно јас додев од овие простори. Да. Што би бил јас сад поинако? Па да, што би бил ја поинако? А и тие времења не беа лесни. Кога јас растам, пезам. Да, па добро, никогаш и тоа е, тогаш беше полесно. Затоа би велам има некој синдром, така народски кажано, тогаш беше полесно од сустра, што јас не мислам така, како што викате вие. И потешко може би било затоа што не сте имале толку можности. Сега имаме многу универзитети, многу факултети, многу полесно, можеме да се пишеме, нели? Е, видите, да. Добро да идете до Србија, да студирате, со друга култура, друга цивилизација и после тоа да напредувате. Е, сега отворите толку многу работи, да, така да можеме до вечера да разговараме, ер тоа е така компликовано, мислам, комплексно. Не ви ста. Поврзано со лидерство. Не, ја не велам, ја реков веројатно треба да имаме друга емисија на ова тема. Да тоа што него бришеме. Не, ја мислам добро е за гледателите да едноставно сфатат дека најголем дел на програмите на телевизиите, не зборувам за Македонија, пошто не ја гледам во странство. 90% се useless информации, значи информации без никаква корис, и што може да биде најлошо, една потполно погрешна интерпретација на реалноста, ми разбирате? Така да, луѓето кои ќе речат да беше полесно тогаш или беше потешко, тоа е само еден изговор. Вошто тоа не е важно, тоа не влие на ова денеска. Ја не можам да се фокусирам првенствено, поготово кога сум млад, на барање причини зашто нешто не е добро. Да претходно не се прашам, чекај, што јас можам да направам? Што јас можам да направам? И да пробам оно што јас го контролирам да го направам правилно. Ме разбирате? И зашто не правам ништа, например? И онда да со кроз тој аранжман ја почнам да ја менувам средината околу мене. И друго што ми рековте за факултетите, ја мислам за мене најголема работа беше да одедам во Белград на студии. И ќе ви речам зашто. Затоа што Белградскиот електротехнички факултет, тоа вие можете лесно да го проверите на Google, во тоа време беше еден од најелитите електротехнички факултети на светот. Моите двата ментора за докторатот беа светски сручници во вештачка рака, во автоматиката. Можете да го проверите дека првата вештачка шака, која беше направена во светот и која завршена месецот, беше од моите два ментори. Професор Ракич Миодрак и Рајко Томович. И ја им го взборував и во тоа време во Белград. Ја реков, вие сте голем факултет, затоа што бевте привилегирани да најпаметните луѓе од тој простор од скоро 20 милиони луѓе доаѓа да студираат тамо. Во мојата генерација беа првакот и вториот во надпреварите по физика и математика во Македонија. Значи, најдобрите средношколци од Македонија завршија да студираат на електротехничкиот факултет. Јер вие не можете да имате јак факултет без јаки студенти. Наравно, некој од нив се вратија во Скопје. Зборот ми е да е многу полесно да отворите факултет со полу, да не кажам, писмени професори, што е најдобар рецепт за уништување на една нација. Разбирате? Јер кога вас полуписмени луѓе ќе ви го окупираат просторот на образованието, онда ќе поминат 2-3 генерации додека тие се заменат. Јер полупросечен професор нема никој па да земи добар асистент. И anyway, затоа реков, ова е страшно комплексно, ова е како се вика. Така, до бесконечно, мали мојата порака е следна, врло да кажам концизна. Успесите и квалитетно не се мери по бројот на школите што се отворени, него првенствено под една крајно ригорозна процедура на квалитетот на тие образовни институции и да биде апсолутно јасно, ако е некоја институција образовна направена, да власниците прават пари, да тоа биле транспарентно кажано, па студентите имаат избор, а ако ова другата страна е правена, на висна се добие cutting edge knowledge, што е друго. Да. И затоа ја ми се допадна исто школава, што овде ке ви имате учесници од Азербејджан, Джордан и Белград, Србија. Значи, ви имате и меѓународни учесници. Ја многу години, кога ви споменав за пред 20 години визијата на Македонија или малку повеќе, во тоа време, пошто во Светска банка во тоа време Chief Economist Стиглиц,
топ економиста на светот, кој 5-6 години покасно доби Нобелова награда за економија, јас него го доведов во Виена и таму ги донесов и од Македонија, не сакам да кажам кој факултет, да бидат присутни на разговорот, со стигли да разговараме како можеме да направиме образовни институции во овие простори, не само за студенти од овие простори, него глобално, разбирате? Јер вие ако имате меѓународна конкуренција меѓу студентите, ќе имате и меѓународни професори добри доаѓе. На крај не испадна ништо од таа причина што ви реков. Наместо да тој еден невероватен момент да имате еден следни, како се кажа на македонски, Нобеловец да седи прокај вас, со невероватна снага, како чиф економист на Светска банка, да обезбеди кредити и све, таа прилика беше не само не искористена, него не, како кажам, поприлично примитивен начин пропуштена, и тие се беат присутни тама, не ни еден момент не сватија кој седи од другата страна. Место да покушава да го импресионираат со глупости, јер човек тој капацитет, само што ќе отвори тусата, знае со кој има работа. Разбирате што кажам? Значи, тоа препознавање на услови, можности, opportunity, е критичен, а во исто време вашата одговорност. Значи, ако ја дојдем од нека значена позиција од една земја и ми се обозможува таа прилика, ваш првенствен интерес е да искористите за земјата, не за вас. Ме разбирате? Да. И то, anyway, сакам да кажам, тоа е дел на комплексноста на приказ. Да, мислам дека ги тоа јасно име. Добро. Што кажавме. Не сакам да бидам груб во оваа интерпретација, али многу е реално прецепт. Ја све е базирано на, ви реков, на лично искуство, да. Да. Освен споделувањето на вашите искуства, што е во вашата, да кажеме, студиска програма, така ќе ја кажам, која што ја презентирате пред студентите? Пред малку спомнавте дека они работат на неколку проекти. Кои се тие проекти и што е оно што ви како теоретски дел го презентирате на студентите? Добро, сега тука има неколку елементи. Прво, веројатно читатели, гледачите не се запознаети. Минатата година Обединетите нации донесоа нови цели на развој. Ги викаат са на англиски тоа Sustainable Development Goals. Не можам да го преведам одма на македонски. Али тоа се цели на основа кои се мери вкупниот прогрес на било која земја во светот. Значи, независно дали сте полуразвиени, развиени, неразвиени, целите ги има 17 цисти и секоја земја во наредниве 15 години, пишува извештај, каков прогрес прават во тие цели. Значи, со студентиве, ние практично работиме на проекти кои се врзани за овие 17 цели. Значи, тоа е нешто конкретно, нешто меѓународно докажено и нешто што возможува да се споредува и со други земји. Така да секој од нив, а нив има 44, избраа тема која може да биде битна за Македонија и работа на тоа. Тие теми ги ставивме во неколку области, сега ќе пробам да се сетам. Едно е дефинитивно за подобрување на јавната управа, другата беше за образованието, за инфраструктурата и природните ресурси, за системно на здравство и на некој начин социјална заштита и луѓе со, како се вика, disability, не знам како се вика, потреби, баш така. Значи, тие се по широките категории, со тоа што имаше многу конкретни предлози од тоа како се сечат шумите во Дебарскиот регион, до ова искуството со поплавата и како да се направи превентива за тоа, да не се случи, ако се случи, како да се активно реагира. Проблемите со здравството, за која лично не знам многу, али гледам дека има доста работи кои треба да се поправат и сето тоа. Значи, тие се тие, има тоа сите области, така да кажам. Да, апсолутно. Поврзани со сите тие 17 цели глобални. Така, некаде сме пред крај на разговора. Добро. Кажавте, на 450 дефиниции има за лидерство, така. Може би повеќе. Ме интересира вашата, некоја конкретна која што вие сте си ја креирале сам, од вашето искуство, од теоретскиот дел, од целото животно искуство,
Па на некој начин вашата визија за тоа како треба да изгледа лидерот. Значи една реченица. Добро, важи, да, повторно реков, сега јас се осеќам сусом како студент. Сега се сега ќе положам или ќе паднам, а? Тоа е ровно. Ево, прво да кажам, оној момент кога правите дефиниција, онда исклучувате све другото. Ме разбирате, дефиницијата е нешто што го собирате на потесно и тука е, како се вика, danger, тука е главниот проблем. Јер онда луѓе кои се фокусираат на тоа, го занемеруваат сето другото, што другото не може да намери. Ја тоа го викам изгубени во реалноста. Разбирате, ние не разбираме реалноста, не сме потпуно изгубени. Ако земеме некој мало парче од таа реалност и пробаме нешто да решиме, поново сме изгубени. Јел тоа решение онда више не е важно за таа проширока реалност. Али она што го реков, и навистина морам да проверам, да Google, дали уште постои таа дефиниција на leadership со содржина. Значи, leadership со substance. Значи, каде што ја првенствено во почетокот се фокусирам на градење на знања кои се глобални, временски издржуваат и кои се релевантни за други, не само за мене, и онда на база на тие знања да повлечам, не да повлечам дури тоа, да мотивирам други да бидат дел на тие напори за промени, кои може да имаат, да трајат и да имаат позитивно влијание. Супер, па и ова е една дефиниција. Со повеќе елементи. Немој да користите против мене, просто. И за крај, апел до студентите, сигурно сум дека ќе ни ја гледаат емисијата, оние што не се дел академијата, да ги мотивираме, да ги активираме и до оние кои што веќе се дел, професорот Петковски, да им упати еден апел. Да трениме од овие што не се вклучени, ајде, значи оние кои не гледат, ајде, ја мислам дека е апсолутно критично. Апсолутно критично. Прво, да дојдам на веб страничката, што веројатно не е голем проблем, школата се знае како се вика за млади лидери. Да. Таму ќе ги видат овие 44 предлози, тие не се сега моментално, ќе бидат за недела дена таму, и ќе има веб страничката што може да комуницира, значи да се пријава дека сака да биде дел на тоа. Веројатно не ќе имаат проблем да ме најдат ако треба контакт, треба само да ме Google и тоа е тоа, мислам. Да, ако ми сакам да кажа, ако има некои проблеми, да им помогнам да ги земат сериозно. Значи, немојте да, за овие што гледат младиве, размислувате за ова не само као прилика која им беше дадена на 44 млади луѓе, него ваша прилика. Покажете го иницијативата, бидете лидери со тоа што ќе искористите што е веќе нешто направено. И бури ви рекол, докажете дека сте може би подобри од некој од овие избраниве. А тоа ќе го докажете само со квалитетот на вашите предлози. Значи, тие не мора да се приклучат на овие 44 предлози, разбирате? Тие може да дојдат со своји предлози, али тие на база на овие 44 ќе има некаква појасна слика од што е релевантно за тоа. За учесниците на програмата, она што стално го повторувам, ова е една привилегија, али таа привилегија на крај ќе биде бесмислена, ако утре кога ќе заврши школава, што би рекле овие business as usual, у ствари ја им реков, буквално се балево им пратив, дека таа legacy paper, она за иднината, да ми ја пратат новата верзија на крајот на школата, да видиме дали има разлика од нивното мислење пред школава и нивното мислење школа и да им тоа биде некој индикатор дали навистина нешто научиле и да она што некој ги прогласил како лидери, пошто учествува на лидерска школа, да го докажат кроз праксата. Да, ќе биде интересно после академијата да видиме што научиле. Се радувам дека и тогаш ќе им дадете задача. Па најте што, минатогошните победници на оваа глобална компетиција, ние ги зедовме на годишната конференција на Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка во Лима, Перу, да презентираат пред министри за финансии и, како се вика тоа, хед на централни банки. Значи, тоа е нешто што тие може само да сонуваат, да има таа прилика, али тие стигна тамо затоа што има најдобри предлози глобално. Така, постигнали успех. Така. Ви благодарам многу за гостувањето. Нека да сме пред крајот на мисијата. Ви посакувам многу успех со нашите студенти и со странските студенти и да се видиме повторно за брзо со нови успеси. Благодарам, уште еднаш благодарам за можноста. Прво, не на вас, затоа што учествувам на конференцијата, а второ, наравно, со овај разговор, јас се надевам дека ќе мотивираме многу други помлади луѓе да го земат и критичен корак во овој контекст во кој што разговарам. Тоа сигурно сум дека ќе
дотикнеме. Фала многу. Благодарам што идеш и се гледате. Фала. Ви благодарам и вам, драги мои, што бевте со нашиот разговор денеска. Се надевам дека уживавте во сето оно што ние кажавме и советите и апелите кои што ги слушнавте од нашиот денешен гостин, професорот Петковски. Во оставам во добро здраве. Секако останете со програмата на О2 телевизија. Доведување.